Почитувани претставници на медиумите, еве денеска во Центарот за обука на Министерството за внатрешни работи имавме можност да ја проследиме селекцијата, или дел од селекцијата на кандидатите за полициски службеници кои што се пријавија на последниот оглас. И ова е една од причините да тоа го доближиме и до граѓаните, да бидеме и транспарентни, заради тоа што најважно е да кандидатите ги исполнуваат критериумите кои што се пропишани со законските прописи и со правилниците. Имаме 600 кандидати за прием, од кои што, значи, на огласот се пријавени 2391 кандидат, 1940 машки, 451 жена од различни националности. Комисијата има задача да ги избере најдобрите можни кандидати. Во тек, еве ова денеска што го проследивме, е физичката селекција, значи физичката подготвеност, понатаму ќе следува психофизичката подготвеност преку тестирања, општообразовниот тест, понатаму ќе има интервјуа со сите кандидати, безбедносни проверки и на крајот здравствени прегледи. Кога ќе заврши целиот тој процес на селекција, кандидатите започнуваат со обука, која што е во три модули по 4 месеци, од кои што имаме теоретски дел и практичен дел. На секој од модулите се прави ранг листа и на крајот, според ранг листата, се избираат 600 за прием кандидати. Иако по Закон за внатрешни работи е предвидено на обуката да учествуваат 10% повеќе кандидати од бројката која што се бара. Значи, на овој оглас ќе имаме потпишано договор со 660 кандидати кои што ќе ја посетуваат обуката, а на крајот ќе примаме 600 кои што ќе бидат најдобри. Тоа е направено се со цел да имаме натпревар, мотивација на кандидатите во однос на резултатите кои што ги остваруваат на модулот. Така да, јас им посакувам среќа на сите од овие кандидати. Се надевам дека ќе се изберат најдобрите, се со цел да преку добри кандидати имаме и на крајот добри полицајци кои што ќе работат во интерес на државата.